Она што го баравме од Европската Унија, конечно е известно дека ќе се оствари, откако Советот на Европската Унија и Европскиот парламент постигнаа согласност за предлогот на Европската комисија за воспоставување на инструментот за реформи и раст, или популарно наречен Планот за раст за земјите од Западен Балкан. Ова претставува значаен чекор, чекор напред за Северна Македонија на патот кон Европската Унија, како земја која веќе ги започна пристапните преговори и успешно ја заврши првата фаза, односно скрининг процесот. Со други зборови, Европската Унија се заложува да ја спроведе една од најголемите инвестициски стратегии за интеграција на регионот на Западен Балкан преку заедничка соработка со вкупно 2 милиарди евра во грантови и 4 милиарди евра во заеми или 6 милиарди евра вкупно за помош во реформите поврзани со Европската Унија и економското приближување до европскиот стандард. Овој чекор ја нагласува посветеноста за поддршка на усогласувањето на Северна Македонија со вредностите, законите и стандардите на Европската Унија, со што значително ќе се забрза ефектот од сите социоекономски придобивки на нашиот пат кон полноправното членство во Европската Унија или конкретни придобивки за граѓаните. Инструментот ќе се реализира во периодот од оваа до 2027 година, ќе го надополни постоечкиот инструмент за предпристапна помош ИПА 3, значително зголемувајќи ја финансиската помош за партнерите од регионот. Целта на Планот за раст е да ги поддржи партнерите на ЕУ од Западен Балкан во превземањето реформи поврзани со ЕУ и ќе го стимулира економското приближување до европскиот пазар врз основа на амбициозните реформски агенди. Пораката од Европската Унија се надоврзува на нашите заложби. Го потврдува она што ни е нам важно, дека ЕУ сака македонците и граѓаните на Северна Македонија да бидат дел од Унијата. Во меѓувреме потребно е да ги реализираме реформите преку стратешките планови, со цел раст на регионот и државата кои ќе донесат значителни социоекономски придобивки за сите граѓани. Токму затоа, Планот за раст ни дава дополнителна сила и мотивација да не се откажуваме од европската иднина за доброто на сите наши граѓани.